Голем револт кај стечајците. Само во Штип околу 170 работници одбиени за надомест. Незадоволството и причините за ова, тие денеска јавно ги кажаа на неформалната средба на членовите на УНИТ во Штип. Негативно. А од мојата фирма имат земано, над 15 души имат земано позитивно, а на мене негативно била приватна. Сега за нив не била приватна, за мен приватна. Шо е ова? Ма не сум напуштил јас, самоволно. Напуштија, но одам у стечај. Му остана една 240.000 пари, му остана во фирмата и тоа бати се и ништо нема. Негативно, ја. Ја го. Немам 15 години стаж. Од 99-та до 2007 работил сум у фармата, а од 90-та до 99-та ми го нема стажот. А ја, документот ја го имам го тука, во образецот таму, кај М1 и М4. А тука пишува, немам доволно 15 години стаж немам. По моја вина сум напуштил. Од 90-та до 99-та таму што ти знам како тука. Проблемот е тоа што ние сме осигурани во фирми као под стечај, кога сме биле, пак сме биле вработени. Рекоа дека на собраниска процедура да помине и тоа, да не опфати и нас. Ја чисто сум. За раководството на Здружението, ваквата ситуација речиси била очекувана. Ова мора да се оправи. Ќе видиме, оти запознат и премиерот и Царовска. И во го дискутираме пред да го донесеме закон, кажаме дека има и такви луѓе и да се видеше прво колку ни е бројката, ќе видиме на ниво на Републиката колку ќе биде добре. И пак ги повикувам членството дека додека не пуштам ја, а не ги повикувам, на крајот на месецот, тога ќе ги повикам и оти ќе имаме уште една средба со Царовска и разгледаме сите опции што се на маса и да видиме и за овие за негативните што се. Инаку во Штип позитивно решение за добивање стечаен надоместок добиле 270 граѓани, а на ниво на држава нивниот број изнесува над 5200.